Градот Скопје започнува со голема акција на чистење на нашиот град во соработка со јавните претпријатија и со општините кои што се на територијата на градот Скопје. Започнуваме овдека во Ѓорче Петров и ќе продолжиме во Карпош, Центар, Аеродром, Кисела Вода и сите други градски општини. Повеќе од 110 вонредно ангажирани лица од страна на градот, заедно со луѓето кои што општините редовно ги имаат ангажирано, ќе влезат во секое катче на општината, во секоја уличка, овдека во Ѓорче Петров и понатаму во останатите општини, со цел да го подигнеме нивото на хигиената во нашиот град. Во овој момент интензивно се работи овдека во паркот во Ѓорче Петров, меѓутоа и на улиците Социјалистичка зора и 4 јули и попатно и оние мали комунални сервисни улици каде што живеат граѓаните се предмет на работа и предмет на нивно чистење. Чистата животна средина, секое катче средено во градот Скопје е нашиот императив заедно со здравјето на граѓаните и тие се основен мотив за вршење на оваа акција. Граѓаните се сериозни во нивните барања, ние го слушаме нивниот глас, дека градот треба да биде почист и придонесот на секој од нив нам ни е многу значаен. Наша работа, наша должност е да го чистиме градот, да ги одржуваме улиците чисти, меѓутоа обврска е и право е на секој граѓанин да помогне тие улици еднаш од кога ќе се исчистат да останат што е можно повеќе такви, да бидат заеднички чисти, заедно со градот, заедно со граѓаните, сите да дадеме придонес за нашата здрава животна средина. Наше е ова да го правиме редовно, не само вака акцијашки, тоа го правиме секој ден. Нашиот императив е да ја пречекаме зимата со чисти улици, со што е можно помалку прашина на улиците, затоа што ни предстои зима каде што се очекува загаден воздух, барем градежната прашина и прашината да не бидат дел, односно да го намалиме интензитетот на загаденоста на воздухот во периодот кој што ни предстои. Почитувани граѓани, ајде секој од нас да го даде својот придонес. Ние како град, вие како граѓани. Да го направиме поубаво секое место за живеење, онаму каде што живееме, онаму каде што работиме, онаму каде што учиме, да отфрлиме некои наши навики кои што ги имаме кога е комуналниот отпад во прашање, со цел заеднички да го направиме Скопје град за пример, град со кој што ќе се гордееме, град кој што ќе биде пример за како треба да изгледа еден чист град во регионот. Императивот мој како градоначалник, верувам на секој од вас, и граѓаните и луѓето кои што сме овдека присутни денеска, е да ја заштитиме животната средина и да го подигнеме нивото на чист град што е можно повеќе.